Буџетот 2023 ќе ги ублажи последиците од економската и теновната криза и ќе даде основа за развој на среден рок, тврди власта, додека опозицијата го нарече нереален, инфлаторен и расипнички. Од 263 амандмани пред Комисијата за финансирање и буџет, 200 се поднесени од ВМРО ДПМНЕ. Владата одобрила за себе расходи од 5,3 милијарди евра, што е, како што кажав, 590 милиони евра повеќе од предвидениот буџет за оваа година, и го прави буџетот за 2023 година убедливо најрепресивен, најглумазен и најрасипнички во историјата на Македонија. За тековни расходи ќе се потрошат дури 4,4 милиарди евра. Министерот Фатмир Бесими инсистира дека се обезбедува одржлива економија и намалување на непродуктивните трошоци. Набавка на возила на ниво на вкупен буџет помалку за 126 милиони денари. Мебел помалку за 63 милиони денари. Патни дневни расходи помалку за 78,7 милиони денари. Дека кај овие комунални услуги има 750 милиони повеќе во однос на оваа година за потребите за јавните институции за високите цени на електрична енергија. СДСМ гледа можност за зачувување на животниот стандард и одржливост на стопанството. Цел на овој документ е всушност справувањето со последиците од енергетската криза и зголемената инфлација, продолжување на фискалната консолидација и зацврстување на фискалната одржливост, обезбедување на услови за економско заздравување и одржлив раст и непречено функционирање на основните функции на државата. Наредната година државата ќе располага со 5,3 милиарди евра. Економскиот раст е проектиран на 2,9%, буџетскиот дефицит на 4,6, а стапката на инфлација на 7,1. Се очекува буџетот да биде изгласан кон средината на декември.